Добро вечер. Неповолни бројки во денешната ковид статистика. 24 починати пациенти, 1837 нови позитивни случаи се регистрирани во последното денонуќе. Направени се 6647 тестирања, а 27% од тестираните биле позитивни на вирусот. Повеќе од половината, односно 890, се од Скопје. Починатите 24 пациенти биле на возраст од 48 до 90 години. Сите битката со вирусот ја загубиле во болнички услови. Во последното денонокие регистрирани се 85 оздравени пациенти. Пикот на петтиот бран не е завршен. Македонските искуства покажуваат дека омикрон варијантата воопшто не е за подценување. Вели во разговор за Канал 5 доктор Злате Мехмедович. Периодот кој што ни следи, предпоставувам дека ќе имам исто оваква тешка епидемиолошка состојба во која што овие бројки на ново заразени ќе бидат се уште високи. Дали ќе ги надминеме оние рекордни бројки од 2300, можна и тоа да се случи, не е ништо исклучиво. Мислам дека се уште овој бран не е завршен. Тој омикронот е сериозна варијанта и кога зборувавме на почетокот дека иако има полесни симптоми генерално, тоа не треба да значи дека ако е многу висока бројката на ново заразени, дека во апсолутна бројка оние кои ќе завршат во болница нема да бидат исто така во голем број. Искуството од светот велеа дека многу мал дел од нив имаат потреба од кислородна поддршка, меѓутоа ја вчера влегов во ковид центарот на Коризните клиники и видов дека поголемиот дел од пациентите таму имаат потреба од кислородна поддршка, некои од нив и од максимална кислородна поддршка. Бугарското министерство за надворешни работи изразува загриженост откако што велат конкретните постапки на председателот Стево Пендаровски. Во писменото соопштение попладнево не се прецизира на што точно реагира бугарското МНР, иако дел од бугарските медиуми објавија дека реакцијата е одговор на вчерашниот прием на представници на ОМО и Линден и на неколку здруженија од страна на председателот Пендаровски во вилата Водно. Неколку дена по успешната заедничка средба на владите на двете земји повторно сме сведоци на зголемување на тензиите во јавноста предизвикани од конкретни постапки на председателот на Македонија, кој се обидува да ги обнови темите кои се во спротивност со договорот за пријателство, добрососедство и соработка од 2017 година, се вели во соопштението. Канал 5 побара став од кабинетот на Пендаровски во однос на реакцијата на бугарското МНР. Оттаму велат, ставот на председателот Пендаровски е дека ниту една негова постапка, ниту досега била, ниту одсега ќе биде, во спротивно со договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу двете држави од 2017 година, вклучувајќи и средбата со Сдруженија на граѓани од Република Бугарија. Председателот Пендаровски смета дека секоја институција во двете држави треба да даде свој придонес во надминувањето на отворените прашања и во таа насока е посветен за зајакнување на диалогот и целосна имплементација на договорот за пријателство, добрососедство и соработка, велат од кабинетот на председателот за Канал 5. Бугарскиот премиер Кирил Петков изјави дека давањето зелено светло за преговори не значи членство за Македонија во Унијата. Македонскиот премиер Ковачевски пак на денешната конференција посветена на грдењето од оверба со Бугарија оцени дека верува дека со бугарскиот колега го одбрале вистинскиот пристап. Приближувањето на Македонија кон Европската Унија не започнува со членство, туку предстои долг преговарачки период кога може да се надминуваат најчувствителните прашања, вели бугарскиот премиер Кирил Петков во интервју за Радио Дарик. Додава дека историјата не може да се заборави и не треба да се игнорира, но во исто време и да се наметува погрешен пристап. Не мога да дежи да стане, забрави всичко което знаеш до тук и приеми всичко което аз ти казвам. Този подход не работи. Пускайки Република Северна Македония по пътя към Европа, не е пускайки Република Северна Македония в Европа. Има едни 15 години от тази точка до втората точка. Тези 15 години имаш 27 глави да отвориш. Ако ние направим процес, през който историческата истина да се развива, през който да махаме дискриминацията, езика на омразата, и този процес има
јасен механизам како изчистваме секој еден од тези елементи. Го одбравме вистинскиот пристап со градење мостови меѓу двете земји. Обновувањето на разговорите и соработката на повеќе полиња ќе даде резултати и на политичко ниво, каже премиерот Димитар Ковачевски на денешната конференција во Скопје, посветена на граѓанскиот придонес во македонско-бугарските односи. Јас немам сомневање дека тој процес ќе обнови атмосферата на доверба и пријателство и дека тоа ќе биде силен поттик да се отворат вратите за заедничко прифатливо решение за отворените политички прашања, особено оние кои се однесуваат на деблокирање на процесот на финализирање на постапката за нашето членство во Европската Унија. Инаку, според најавите од Софија, во вторник на 1 февруари ќе се одржи и првиот состанок на една од новите работни групи. Во Скопје ќе пристигне бугарскиот тим од Комисијата за економија, трговија и иновации. Од ВМРО ДПМН го прозва премиерот Ковачевски дека не го испочитувал принципот на реципроцитет со Бугарија. Како и Зоран Заев, така и Ковачевски, првата работа што ја прави е ветување на надворешни фактори за отворање на Уставот и негова промена. Ниту тогаш Заев, ниту сега Ковачевски нема легитимитет да преговара и договара менување на највисокиот правен акт на државата, затоа што за тоа нема никаква обштествена оправданост, туку истото служи за купување на уште некој ден или месец плюс на власт и представува блед обид за глумење на допадливост. Граѓаните со неквалитетна испорака на топлинска енергија да добијат пониски сметки за парно, предлага регулаторната комисија за енергетика. Оние кои имаа постудени радиатори изминатиот период да платат и пониски сметки за парно грејење, бара регулаторна комисија од снабдувачите на топлинска енергија. Директорот Марко Бислимовски вели, освен комисијата на снабдувачот, техничка инспекција на квалитетот на топлинската енергија да вршат и државните инспектори, кои што ќе мерат дали температурата одстапува од пропишаната. Снабдувачот со топлинска енергија не смее да наплати ниту еден киловат час што не го испорачал, децидене Бислимовски. Побаравме од снабдувачите со топлинска енергија да донесат решенија кои ќе соодвествуваат со фактичката состојба утврдена на терен при извршената проверка, откако потрошувачите се пожалија дека имаат пониска температура или радиаторите им се ладни. Согласно правилникот, снабдувачот е должен да донесе решение со кое ќе се коригира сметката во зависност од тоа колку одстапува температурата од онаа што е пропишана. Од домовите приклучени на мрежата за парно грејење неодамна со целосно студени радиатори останаа во Скопје Север, а на млаки радиатори се пожалија и граѓаните на неколку скопски општини кои ги снабдува БЕК. Граѓаните сметаат дека иницијативата на регулаторна е фер во услови кога граѓаните едва и крпат крај со крај поради високи цени и на струјата, горивата и храната. А што мислите за оние кои што имаат поладни радиатори да плаќаат помали сметки? Па треба да плаќаат ако имаат поладни радиатори, сигурно. Кој помалку се грее, помалку нека плаќаат. Добро, нека им е, чим немаат пари, луѓето што да убава работа. Одлична работа, немам што друго да кажам. Зошто мислите така? Па затоа што е помалку се топлат луѓето. Помалку има грејење, подолго, ако мислат дека до еден часот им е парното. Па нека платат затоа што тие никош не имале овој добро парно. Што помалку се грееле, помалку треба да платат. Регулаторна комисија исто така побара од снабдувачите при изработка на фактурите за јануари да не се земат во предвид деновите кога немало испорака на топлинска енергија во Скопје Север. Ги завршуваме вестите. Останете со Канал 5. Пријатна вечер.